Но двуваат уште речиси неколку дена, поточно 5 или 6 дена од почетокот на имитувањето на новата македонска играна серија насловена Инсайдер. Јас од моето искуство новинарско можам да кажам дека тоа е една прилично тешка задача. Па, да. Каква беше задачата да се одглуми овој лик и воопшто целиот карактер како го изгради? Значи, колку ти имаше искуство, дали врз база на сценариото? Па добро, мислам прво јас сум многу радосен што дојдовме до овде да почнеме да снимаме серија. Значи, почна во Македонија да се случуваат некои работи што не знам зошто поради какви причини не се случуваа порано, а гледаме сега какво влијание и што всушност значат сериите за денешниот современ миг на живеење. Значи, се појавуваш во фамилија Марковски предходно, од овие, да речеме, новиот тренд на македонски играни серии. Да, се појавувам како во улогата на доктор. Так. Така. И ова е се Инсайдер, што треба допрва да почне да се емитува. Е моја прва волкава голема задача. Тоа сакам да кажам дека сум работел и во серии доста често. Меѓутоа, во ваков обем и ваков лик не сум го работел до сега. По што е специфично ова и колку се разликува од тоа предходно што си го работел? Па затоа што, прво, има едно темпо и една атмосфера која, значи, зборам за сериите, која го нема до сега, значи, не сум го сретнал во се она што сум го работел. А тоа е дека треба многу бргу, во многу за многу кратко време, за тоа се секунди, значи да доаѓаш до решенија, значи да доаѓаш до квалитетни решенија, се разбира, за тоа што такво е темпото, се работи на една епизода дневно. Значи да кажеме исто, ние малце сега летаме од тема на тема, не, ali, важно, серијата е значи Инсайдер е 26 продолжения и од во 23 се појавува мојот лик. И тоа пак сакам, значи има едно темпо кое ти, значи тука во серијата всушност се гледа психофизичката спремност на актерите, односно се гледа кој колку е фокусиран на работава, затоа што на многу ситни работи можеш да се лизнеш, односно можеш да покажеш дека не си до крај во работата. Значи, треба да си концентриран многу јако на она што го работиш. Затоа, ликот што го глумиш треба многу предходно да ти биде решен. Значи, дилемите, дали е ваков или е онаков, треба многу предходно да ги решиш. Нема и да влезеш веќе во дадена так ситуација. Значи, ти си тој. И така, мислам, така и сите 6-7 лика, тие се сите специфични карактери кои ги споиш нивните приказни, тоа е всушност серијата. А плюс, значи, современиот момент во серијата, тоа е една новинарска редакција која се бави со сите актуелни работи кои ни помина во текот на нашето живење. Значи, многу од публиката ќе ги препознае тие ситуации. И сега, низ една призма на новинарска редакција. Во преден план са ликовите и карактерите ставени на ликовите во внатре во редакцијата или овие приказните кои тоа е измешано, ги одработуваат? Значи, измешани се и нивните приватни проблеми така со актуелнава ситуација. Значи, тоа е и така еден фин, убав спој на добро направени работи. Мислам дека има насока на добар продукт, па сега ќе видиме. Значи, ова се го правиме, се уште немаме фидбек и од публика, и од јавност, да видиме како тоа ќе го примат. Али ја мислам дека по тоа што видов како ги како публиката ги прими и Марковски и на терапија, мислам дека и нашава ќе има некаков успех. Ајде да се задржиме уште на ова со серите, па потоа ќе се вратиме пак на темата на улогата и тоа како си успел да изгради, каков бил твојот контакт со медиуми и со личности, ликови кои биле новинари, дали си се дружел, си бил во непосредна близина за да можеш да купиш можеби нешто за оваа улога. Но значи, овој тренд со серијата наметнува и се зборува на големо, како што е на терапија фамилија Марковски, ева сега Инсайдер. Дека ќе успеат, тоа почна всушност со една детска серија Петко. Добро. Листата одеше на Телма и таа навистина успеа дури да се продаде надвор како автентичен македонски производ.
и сметам дека беше одлична во секој аспект што она што се нуди на тој аудиториум, како што се децата, така, нели, едукативен и забавен, така. Каква улога ова има врз аудиториумот и општеството? Дали би сакал да коментираш дека досега имаме се практикува емитување на турски серии, индиски серии, или се дури отидовме до таму да се синхронизираат и така, тоа се гледа на голема. Некои статистики кажуваат дека по емитувањето на овие македонски серии тоа е малку спуштена популярноста и гледаноста на овие другите серии. Или не треба овие две работи да се мешаат? Значи ја не мислам ти дојде до петко. Ја бидел уште поназад. Значи ние како држава, како организирана да речеме некаква телевизија и некаков медиум, ние имаме можности и ние имаме и се видело тоа дека можеме ние да направиме квалитетен производ и во сериите. Значи да, но, да се вратиме во азбука до петко колку време помина. Сега тоа е проблемот. Значи так, ние ако ги гледаме тие моменти, да, таму имаше многу, значи ако се враќаме наназад имаше многу јаки серии. Значи еве ја спомна Бушава азбука која е значи за од одреден таргет на публика, меѓутоа сите ја гледаа, затоа што во неа имаше нешто и повеќе, не беше само за тоа. Ако се подсетиме на, да речеме, на наши години, значи имаше таа една многу убава серија на македонска телевизија, каде што сите, ја се сеќавам, бев дете, меѓутоа и моите и целото општество гледаше македонска серија. Потоа дојде Трствија Скопје. Значи исто, така имавме некоја возбуда, сите гледавме квалитетниот производ, поминувал. Сега тука по пат имало еден куп, мислам, серии кои еве не се ни сеќам ни како се вика, и тоа беа лошо напишани, лошо изглумени, негде и јас сум играл во тие, ама тоа е тоа. Е, и сега настана еден огромен празен период, не знам зошто, затоа што веројатно имаше многу битни работи за решавање во држава и никој не сакаше да се зафати со овој тип на работа, затоа што тука цело време се појавуваше едно исто прашање, а тоа е мало тржиште сме, значи нема кај да го продава што да. Така, дека гледаноста ќе биде мала, тоа нема да се продава. Меѓутоа нешто се случи, така се случи петко, се случи преспав. Да. Значи, видовме дека ние апсолутно, значи, со сите овие ресурси што ги имаме тука, можеме да носиме квалитетен производ. Буквално квалитетен, да биде негде во врвот, значи да биде квалитетно снимен, да биде квалитетно одигран, така, да биде квалитетно напишан, значи да има тоа се да си тече убаво и лесно и да се дојде до некаков производ кај шо луѓето ќе го гледаат и кај шо, значи, јас не знам, не можам да ги разберам, значи оние што како се изненадуваат. Еј, абе па, еј, ние сме можеле ваква серија, мислам, да правиме. Не знам, еве за да не ја кажам, еве на пример за преспав. Да ги чуди начинот продукцијата, да, на тоа. Да, апсолутно, а уствари ние ја по мене можеме се. Значи, само работата е во тоа колку сме фокусирани и колку сме колку она што го работиме, искрено и чесно. Значи, тука е работава. И сега да видиме. Еве, мислам дека од тоа сега има тука малце и се разбира и треба и материјални средства за целава работа, треба и мислам да се погодат условите, ама треба малци и од нас, малци и ние да даеме нешто од целата работа. Така, малку добра волја, затоа што ајде некој, да речеме половина од тие што толку нели агитираат за тие турски серии гледат, беше причината веројатно дека се синхронизирани, дека тоа им е интересно и лесно за гледање затоа што нема превод. Сега добиваме производ на македонски јазик, значи, да видиме. Турците многу порано од сите нас, како и хрватите, да, како и сите овдека, ја сватија моќта на сериите, ја сватија моќта на држење на гледачот со влез во една приказна која ги држи во континуитет. Значи, да, што јас сакам како порака да му кажам, так, во моментов серијата е како
одличен медиј за да се пласира тоа. И сега, значи, они почна да продукција од не знам 70 серии годишно. И во тие 70 серии ние негде во некоја од тие турски серии ќе најдеме слични проблеми како кај нас. И тоа публиката го фати. Еј, некој нешто збори за слично нешто што нас ни се случува. И тука, мислам, тоа е. Ама сега, турската серија, хрватска, они си носат свој проблеми. Значи, ти, да, ќе те фати тебе со приказната, ама тоа си носи свој проблеми и ти. За тоа луѓето многу ептен, ги читам коментарите, Марковски ги фати. Затоа што одеднаш, значи, она што нас ни се случува, почна да го гледаме на телевизија. Еј, абе, можело и вака. Значи, некои работи што ни се случуваат ги гледаме на телевизија, некои работи што сакаме да ги кажеме и сакаме да збориме за нив, а некако не можеме да тргнеме у целата работа преку сериите, еве веќе влегуваат разни теми. Така, мислам, Марковски на терапија отвори разни теми. И овде има уште многу теми за отварање, и овде има работа за уште многу серии, ама ете тоа, сега е моментот тоа. Јас се надевам дека ова убава бајка ќе продолжи. Така, да, речеме дека после оваа сезона на прва сезона на Insider, да, ќе има втора сезона, ќе има нови серии, да. Затоа што сериите веќе на големо се прикажуваат, има некој, нели, манир да се прикажуваат веќе на филмски фестивали, како што беше тоа. Таков е сега трендот, актуелно е, сите гледаат серии, сите го сакаат тој продукт од 40-45 минути, кај што нема многу се да го замислува гледачо што, ќе има заплет, ќе го реши тој заплет, може да има и продолжеток, ама тоа е тука негде. Значи, тој, сега, еве, јас се фаќам, ја се помалце и помалце гледам други форми. Значи, гледам многу серии и многу беше едно време криво, викам, толку многу серии гледам, мислам, значи, сакам да влезам во нешто такво и еве се погоди моментот и тоа јас сум многу радост. Тоа истото се случува и со медиумите, а иако според тој трилер што го видовме, имам впечаток дека овде станува збор за некоја малку покласична редакција, малку повеќе од тие што како што имаше порано. Ние за жал во моментов не може да се пофалиме во Македонија со повеќе од два дневни весници, мислам. И некако оди се во друг правец, исто заради брзината на проток на информација и така натам. Еве, сепак, тука ќе се надоврзам на тоа како го градеше ликот на Тихо. Дали тука, иако тој, велиш, бил прецизно и добро напишан, да, ти прецизно и добро си морал да го одиграш да се држи само до една линија, колку тебе ти користа некои твои лични познанства во минатото со... Па добро, да. Значи, кога ти работиш на еден лик, сега бараш некакви заеднички точки, да речеме, во тебе или надвор од тебе, каде што си видел некои слични ситуации кои би можеле да ти помогнат во градењето на ликот. Мене, во однос на Insider, како серии, како лик таму, многу ми помогна тоа што ние, например, како театар, МНТ, значи, додека беше во театар центар, во стариот објект, значи, таму имаше едно бифе и во тоа бифе доаѓа, значи, сите редакции што беа тука околу. Тоа многу близко беше Нова Македонија и таму имаше многу редакции и многу новинари доаѓа таму. Тоа е веќе, да речеме, втора фаза. Ако веќе збориме, ја за мојата прва фаза, ја многу сакав да бидам новинар и многу, значи, дури имав и обиди во средно, ова се, значи, негде 82-3 година од минатиот век, да пишувам нешто. Значи, ја дури имам и три текста напишано во Млад Борец. Значи, ја пишував за музичката редакција. Таму имам три музички текста и така заврши мојата овакво новинарска кариера. Меѓутоа, јас уште како дете одев во таа редакција. Сега, Млад Борец, тогаш и ова што ние сега го гледаме, е тотално, мислам, тоа се две различни приказни. Меѓутоа, значи, имаше нешто во атмосферата, значи, во тоа што се случува таму, какви се тоа односи. Мислам, да не ви кажам која екипа таму беше, која екипа јас сретнав таму,
во млад борец тогаш, мислам... Да, тоа е сериозна ризница на многу именитни наши подоцна и собственици и вредници така на медиуми. Да. Така е. Така е. И многу, многу мислам, чудни новинари, чудни спојки. Ама тоа е веќе друга прига. Така да, значи, тоа е едниот момент. После тоа, кога е ова, значи, со редакцииве, многу, многу често ние имавме една група на актери која се дружеше со фотографи од една редакција. И многу често во Македонија денес одевме на гости и они ни доаѓаа нас. И значи веќе имам некоја втора фаза за тоа како би од млад борец како изгледам некоја редакција во некоја друга ситуација, значи во демократско општество, во не знам тоа се сите тие моменти кои мене ми помогна за да ја го направам така како што го направив ликот во Инсайдер, да речеме. Мислам, тоа се тие така... Сега не можеме никако се е поврзано едно со друго. Како што велиш, имаше многу долго време еден дисконтинуитет на снимање и работење на македонски серии. Во филмот, веројатно, и не беше толку страшно. Филмови се работеа, голем дел од нив. И тоа е кај нас исто е. Значи, ето, тоа е не работ, има еден период кога не работиш, па после доаѓа еден период на многу филмови, некако така те закачува, па после пак има еден период на ништо. И тоа е така, мислам... Таа релација, значи, ова што како производ вие го работите како актери, тоа секако треба да има нели свој импакт таму во медиуми. Сега, исто така има еден голем дисконтинуитет на работа на емисии за култура во медиумите, ако се согласуваш. Значи, каде што, еве, јас за жал долго време не сум те видела во едно интервју кое би се збрувало за филм, би се збрувало за театар, генерално ама за уметност. Ама која е емисија има? Значи, каде, кои се емисиите за култура? Сега да се надеваме, дека значи... тоа едно во друго затоа што тоа се на крајот на крајот оние врзани садови во општеството кај што нели едно генерира друго, иако нема едното ќе нема другото. Да се надеваме дека ќе оди во тој правец. Јас се надевам, значи. И покрај тоа што сега би било нели неблагодарно да барам некој кој знае какви коментари сегаш ми текнува нели на интрото на филмот Панкот не е мртов и на онаа славна реченица на Мирса, каде што све во таа една реченица каде што тој коментира за смртта на родениот град кој лежи, како веќе јас ја парафразирам под крстот, така. Нели крајно анархистички како еден панкер и така Мирса. Сепак се одржи речиси се што или некој критички момент на тоа што се случува како трансформација културолошка во наше општество во минатото. Како ти го доживеа све тоа, како го коментираш? Еве зборевме за млад борец, зборувавме за некои периоди претходно и мислам ние сме си, нели се подложно на промена, како што велиме, ниту добро или ниту лошо. Некако го гледам тоа на промена на полош. Значи никако не го гледам на подобро. Почнуваме да се обидеме да направиме некаква ситуација од типот, значи да има добри представи, да има серии, да има филмови, да има емисии за култура и тоа одеднаш снемува. Значи ги нема емисиите за култура, не знам зашто, не им е исплатливо веројатно на телевизискиве на редакции да имаат така на телевизија да воопшто имаат таква програма. И тоа иде надоле. И како иде надоле, тоа се појавува една апатија. Значи, и сега тоа е, дигаме раце. Никој не се обидува да ја смени целата работа. Значи, еве сега, конкретно за емисиите за култура. Значи, ја памтам пред 10 до 15 години имавме повеќе, значи имавме неколку емисии на култура и ти како актер и како уметник можеше да бираш да викаш сакам овде да одам или сакам овде, овде не ми се свиѓа водител, а сега мислам сега што е? Ова е како е интервјуо мое е прво некаква ситуација каде што ја би можел да зборам за мојата професија. Многу е битно пред и после снимањето атмосферата во за било што, за серија да биде пријатна, значи да не е сега тука нешто со сила се ајде вака онака, него така едно знаеш кога си викаш е колку лесно оди се е тоа, значи тоа е многу тешко лесно да оди се, ама кога ќе се погоди тој момент е во
многу ретко да не излегува производ од тоа. Многу често се случува да излегува добар производ во такви ситуации. Така да и Јелена, значи, добро напишано, добар момент, добри актери, добра соработка на режисер со актери, mm-hmm. и веќе се добива нешто што е, мислам... Да, на вистина е прекрасна. А сега... дека ги потенциравме овие работи, некаде тука и одговорот и на ова прашање, на тоа што во македонскиот филм, во македонската продукција визуелна како филм или како серија, што ни недостасува, значи, а што имаме? Ева вака. Па ја не знам, сега долго време зборувавме за гледаноста на македонскиот филм или македонските серии. Или кураж зашто треба поголем? Не знам, значи, има еден интересен момент, сите дека, како може така да зборуваат дека тоа е се толку вештачки, толку, можеби еве вас од претставба имаме печаток дека можеби по прв пат имаме една природна глума. Значи, ама, тоа веќе, тоа се, значи, треба да се погодат некои работи, значи и сценариото треба да биде, значи. Тоа беше долго време некаква слабост, да кажам, условно, на нашата кинематографија. И се уште, значи, mm-hmm. уште мислам дека треба, ни фалат луѓе, ни фалат драматурзи, значи, кои ќе чувствуваат репликата, значи, ќе чувствуваат разговорната реплика. Така. Тоа е суштината, значи, име, ја кој ќе видам некаков текст, кој ќе, да речеме, се случува сега ситуација, да ја сега треба да играм, и сега ја го читам текстот. И сега ја го читам текстот и пробувам тоа да го изговорам. И гледам дека тоа не се изговорува. И сега ја пробувам да му најдам сега разговорна форма. И, ама веќе тоа, значи ја тука веќе работам на текстот. И како да ви кажам, значи сега мислам, ја не сум драматург. Ја сум тука, треба тоа да го презентирам. И ја сум исто цело време поборник на да се разговара во сериите, во филмовите, па и во представите, во некои од представите кои, да речеме, се со современи, да речеме, тематики, треба да се разговара малце разговорно, односно треба да се употребува и сленг. Значи, не по секоја цена литературниот македонски говор. Апсолутно дека треба да го чуваме и да го негуваме апсолутниот, да го негуваме чистиот оној македонски говор, меѓутоа за некои ситуации како еве ова современа серија, тој говор во такви услови доаѓа како малце како фалш. И сега, значи, човекот, гледачот ја гледа серијата, гледа се супер, глумците глумат, ама он, актерите не разговараат малце како што се разговара во денешно современо живење, и тоа е веќе одма тука нешто, а овде нешто има како што треба. Ја мислам дека сите тие работи треба да се погодат. Значи, не папа сега да се брка по секоја цена сленг, сега да разговара. Значи, тоа е некоја мерка. За се треба мерка да се најде. И да се погодат работите, и во тој случај излегува. Веројатно и сега како има континуитет ова на работа, и драматурзите ќе се земат никаква формула, сега нема тука рецепт, значи, ама мора сега, да се, значи, утврди како што се прави разлика во тоа кој актер може да игра, а кој не може, така исто се прави разлика во тоа кој драматург може да напише и добро пишуе, а кој нешто не му е како што треба. Значи, и сега до човека е треба колку што повеќе учиш од секоја работа, ја мислам, само така можеш да дојдеш до некаква ситуација кај што ќе кажеш, еве, тоа е тоа, ја бев глумец, ја направив ова, ја сметав дека тоа е врв во целата работа, искрено го правев, немам никакви позади себе ситуации, така да тоа е тоа. А кога требаше да се бира селектор нели за драмски, за на Охридско лето за театар, така, имаше голема масовна поддршка нели од многу луѓе што сакаат театар, значи баш искрени, не знам, делумно од твои пријатели некои, не, значи луѓе кои многу ја почитуваат твојата работа во театар. Некои се случува таков еден граѓански концепт на тоа како да добивме одеднаш една слобода секој да укажува и да бира кој е професионален во која област и тој кој најдобро си ја врши работата. Пак е неизбежно да те прашам, ќе оди ли политиката аут од културата преку професионализам? Не, мислам, тоа е како
ви кажа, мислам, е идеална ситуација, ама нема да може. Значи, тоа е тоа. Ова е нашава фактичка ситуација. Значи, политиката е влезена во сите сегменти на нашето живење. И сега, колку што можеме ние тоа по... не толку многу брутално да го живееме. Само за тоа се работи. Значи, има многу одговор во ваше опрашање. Значи, баш тоа, еден граѓански концепт кој, ако сите, кој се смета за способен дека може тоа да го работи, ја мислам дека треба да се понуди да го работи. Значи, ова целава работа околу мојава кандидатура за Охридско лето спонтано тргна и тоа најповеќе од колегите. Так. Значи, од Оливер Митковски и од некоја тука екипа околу него, која ја исто на почеток мислам малце бев збунета, после реков зошто да не? Значи, значи како да ви кажам, ја не сум никогаш не беа тоа луѓе, човек никогаш нема да отиде и да каже еј, абе ова оно, ама ако е таква дојде на ситуацијата, ја апсолутно се нудам се она што го имам собрано како во себе да се обидам да го представам негде во дадена ситуација. Значи, тоа е тоа. Без никакви нешто тука заднина. И пак, ако може, без политика. Значи, да останеме на нашава работа. Значи, на нашава работа. Буквално, театарот, филмот, сериите, значи, тука да останем. Не може тоа, значи, како ви кажа, тоа се измешани многу работи, ама да сме живи и здрави, да имаме тенденција да идеме натаму, значи, колку што можеме да ја тргаме политиката од овакво, значи, и тоа е тоа, значи, доаѓаат... Помалку инсайдери во секоја професија. Видеца, тоа е наша. Секоја политичка гарнитура доаѓа на власт и она си носи своји луѓе. Океј, тоа е концептот. Е сега, тие луѓе што се во театарот и во уметноста да бидат повеќе за сите нас, а не за партијата. Е тоа е само, значи, мислам, тука ако можеме да се најдеме некако, можеме да се договориме. А не, значи, да тие луѓе кои ќе дојдат на власт или, не знам, на позиции, на одредени места, чувствуваат некаква одговорност од луѓето што ги поставиле. И сега тоа е малце измешано. Малце сега овакво се калкулира. Так, значи, не е до крај работа. Е, ако тие работи се сменат, ја мислам дека се ќе биде окей. Не зборам за конкретно, за било кој, значи, за општото наше живење.